Драги мои фанови, најпрво сакам да ве поздравам и да ве поканам на продолжниот викенд 22. октомври 2017 година со почеток во 21 часот во Спалато Кафе Скопје да газиме јако заедно со DJ Филип Зец и неговиот специјален гостин DJ Мартена Умоска. Ви благодарам што одвоивте време да ме слушнете сега. Бидете поздравени!